почуваме со договарање и преговарање. Имамо се работи за проектот Кумано 2017, кој треба да почне некаде во почетокот на април месец, а се работи за крајбрежно расчистување на Липковка и Кумановка река, некаде во должина од 10 км, каде што покрај кумановски акцијаши ќе земат учество акцијаши од Скопје, од Охрид, ќе учествуваат Феријален сојуз на Македонија и Сојузот на изминици на Македонија, каде што во периодот од некаде 2 месеца, секој викенд ќе работат некаде прико околу 200 млади волонтери. А целта е да го расчистиме кај брежето, знаете и сами дека има диви депонии. Ова минатата година локалната самоуправа со јавното предпријатие Чистота и зеленило ги за започнати активности. Ние само се вклучуваме во тие активности оваа година. Добро, благодарам за ова добра иницијатива, меѓутоа ние можеби сакам да дополнам ова вашата иницијатива со тоа што негде околу февруар-март ќе се отпочне со изградба на речно корито од автопат до негде влив на нека Липковка и Кумановка, значи на решавање на 1800 метри, негде околу 1800 метри, 1700 метри и нешто, решавање речно корито на реката Липковка, поред стадионот Башкими, паркот, на собата Седоред и спајање со реката ова Липковка и Којдарка, односно до местото каде било и отпочнување на Кумановка, тука имаме негде донесено регулација на нешто коректно, така да вашето учество заедничко со овој проект, кој го правиме заедно со UNDP и